Ми текна и за стариот театар. Што се случува во моментот? Имаме ли убави вести за него? Да, да. Владата на Република Македонија издвои 196 милиони денари за негово довршување. Имаме 60% завршено градбата, остануваат уште 40%. Пред еден месец распишавме нов тендер. Прво направивме анализа на пазарот. Направивме нов тендер. Тендерот веќе е завршен. Сега треба да се закаже аукција и да се, бидејќи има пријавено две фирми, и се надеваме дека оваа или најкасно другата недела веќе ќе имаме нов изведувач и ќе почнеме со активности таму. Сакаме да го завршиме до крајот на 2027 година.